Младиот штипски каратист Марко Џорлев продолжува да ги собира златните медали на настаните каде тој ќе земе учество, а последниот негов настап на Дојран Опен донесе две злата за овој млад успешен каратист кој е голем талент. Џорлев, кој е член на карате клубот Штип, освои златен медал во неговата категорија кадети минус 63 килограми, каде забележа три победи за да стигне до златото. Триумф против двајца натпреварувачи од Македонија и победа над натпреварувач од Бугарија. Џорлев настапи и во една повозрасна категорија, односно во јуниори, минус 61 килограм, каде исто така стигна до златото, а до истото следуваше тешка борба со натпреварувач од Бугарија. Во финалето Џорлев победи со резултат од 3-0. Инаку на Дојран Опен се натпреваруваа каратисти од Македонија, Бугарија, Грција, Црна Гора, Босна и Херцеговина и натпреварувачи од Косово. Покрај Џорлев успешни настапи има и останатите каратисти на карате клубот Штип, а од Дојран во Штип се вратија со десетина медали, а тоа ќе биде мотив во иднина за уште поголеми резултати.